она што се состои во мојата програма нема да го најдете кај ниту еден друг кандидат. Така што одиме не само за тоа да бидеме интересни или оригинални, туку затоа што сметаме дека одење по една утабана патека која не води никаде освен во бездна, бара конечно радикално решение, прекин на досегашните политики и практики. Може да звучи премногу за граѓаните, меѓутоа моето мислење е дека сега или никогаш, дека ако продолжиме уште еден мандат, а мандатот на претседателот е 5 години, ќе се најдеме во нов свет, свет кој драматично се менува, а државникот кој ќе стои на таа позиција мора да го знае тоа и мора уште во оваа фаза да предупреди и да преземе мерки за да си се заштитиме себе си, својот национален интерес. Не да учествуваме во заштита на туѓи национални интереси или геостратешки интереси, туку сопствениот национален. Ова е време да си го вратиме достоинството на нацијата. Тоа е мојот слоган. Прв би бил како претседател за враќање на националниот дигнитет? Првиот чекор ми се чини она што е наједноставно и дури се чудам зошто досегашните властодржци не го направија, е раскинување на договорот за добрососедство со Бугарија, затоа што барањата од таа страна веќе го надминаа тој договор како таков, веќе се преточија во некаков француски предлог и преговарачка рамка. Нас не не чини ништо да постапиме по членот 13, да си поднесеме една нота за раскинување и потоа да почнеме да си ги препреговараме позициите, бидејќи ние немаме проблем со бугарскиот народ.